И во оваа кампања ќе се слушаат оние кои се моќни зашто тие ги имаат парите на граѓаните, дали едните или другите, отикај нив биле парите на народот, но не и гласовите на граѓаните. На овие избори, по не знам кој пат, повторно ќе ветуваат вработувања, индустријски зони, ќе ветуваат дека ќе го решат спорот со името, дека брзо ќе не примат во Европска унија и НАТО, повторно ќе прават Македонија оаза на Балканот. Јас никогаш не им верував, а знам дека и вие изгубивте довербата во нив. Савески никогаш не им верувал, а знае дека и граѓаните изгубиле довербата, но праша, што ќе постигнете ако повторно не гласате? Нажалост, во тој случај пак тие ќе владеат. А ќе владеат, се едно дали ќе останат истите или ќе дојдат другите, само затоа што нивното членство сигурно ќе излези да гласа. Тие ќе гласаат, па макар нивните, та едни, та други, да е турнат државата во бунар. И кажа дека со сигурност на 5 јуни има и друг излез. Единствен начин, единствен пат, единствена шанса да ги смените едните, а да не дојдат другите, е со масовно излегување на избори и гласање за Либерално-демократската партија. Им порача дека силата е во нив, во граѓаните, а не во оние кои досега ги лажеле.